Вице-премиерот Бујар Османи ќе биде на чело на преговарачкиот тим со Европската Унија. Ваква одлука донесе владата на денешната седница, на која присуствуваше и еврокомесарот Јоханес Хан. На позицијата технички преговарач, односно заменик на Османи, е поставен Бојан Маричич. Со ова и официјално утринава стартуваше скрининг процесот на Македонија, кој го имаат минато сите земји членки на Европската Унија. Премиерот Заев на заедничката пресконференција со Хан истакна дека утврдиле заедничка динамика на чекорите кои ќе се преземат во следниот период, а Секретаријатот за европски прашања и Министерството за надворешни добиле задача да изработат концепт за формирање на преговарачката структура. За мене денеска е толку значаен историски момент. Почнуваме скрининг процес. Формираме преговарачки групи. Од 2005 година го чекала Македонија. Јас сум денеска радосен и навистина сум благодарен што времето и комесарот и неговиот тим го посветија да и официјално преку ваква седница го започнеме скрининг процесот. Скринингот според еврокомесарот ќе и помогне на администрацијата подобро да се запознае со европското законодавство, но сепак тој вели дека процесот ќе трае и има долг пат за одење. Хан се осврна и на референдумот, а во фокусот на неговата порака беа младите. Тој ги повика да излезат на референдумот и да одлучат за својата и за иднината на државата. Хан упати порака и до опозицијата дека членството во ЕУ и НАТО треба да биде национална и надпартиска цел. Евроатлантската перспектива на вашата земја треба да се сфати како национална цел и секогаш кога зборувам со различни претставници во земјата и претставници на различни делови од вашето општество, сите ми велат дека евроатлантската перспектива е поддржана од сите во земјата. Според најавите на премиерот, утре попладне и во вечерните часови ќе има лидерска средба, на која, меѓу другите, се очекува да присуствува и шефот на опозицијата Христијан Мицкоски. На состанокот Заев ќе бара партиски консензус за спроведување на реформските процеси, побрзо затворање на поглавјата и почеток на преговарачкиот процес со Европската Унија.